Садгуру за љубовта кон себе. Не се сакаш себе си, го сакаш другиот. Садгуру ја предизвикува популарната идеја. Какво е тоа сакање на себе? Не може да се сакаш себе си, сакаш некоја друга личност. Звучи чудно, но се работи за свеста, не за егото. Да видиме што ќе ни каже таротот за љубовта кон себе. Првата карта, Пустиникот. Осаменост, барање на вистината внатре во себе, надвор од егото. Втората карта, Љубовниците. Поврзаност, искуството на љубовта, без разлика дали е кон себе или кон другиот. Последната карта, Правдата. Постои рамнотежа. Разбирање на љубовта надвор од илузијата. Таротот вели, љубовта е врска, а не поседување. Не можете да ја држите љубовта за себе како објект. Како вие ја доживувате љубовта? Како врска или како сопственост? Коментирајте подолу и следете ме за повеќе вистински разговори со таротот.